Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Во мне мир семь, прокимен глас трети: Господ е моја светлина и мое спасение, кого ќе се бојам? Господ е заштита на мојот живот, кого ќе се плашам? Од посланието на светиот апостол Павле до Евреите ќе се чита. Да внимаваме, браќа, како оној што освети оние што се осветуваат, сети се од еден, и затоа не се срамува да ги нарече браќа, велејќи: Ќе го вознесам името Твое меѓу браќата мои, насред црквата ќе те воспеам. И пак: Јас ќе се надевам на Него. И одново: Ете ме мене и децата што ми ги даде Бог. А бидејќи сте учествуете во телото и крвта, тоа и он зеде еднакво што од тоа, преку смртта да го победи оној што има власта на смртта, односно ѓаволот, и да ги избави оние што од страв пред смртта преку целиот живот беа подложени на ропство. Оти навистина не од ангели прими природа, а од потомство на Авраам прими. Затоа должен беше во сѐ да личи на браќата, па да биде милостив и верен првосвештеник пред Бога, за да ги очисти гревовите на народот, зашто во она што сам претрпе, откако беше искушен во тоа, ќе може и на искушуваните да им помогне. Алилуја, алилуја, алилуја. Премудрост, простор да освоиме, да го ислушаме Свето Евангелие, мир на сите.